Штипската населба Балканска конечно комплетно ќе биде приклучена на канализација. Приклучувањето на последните 30 куќи кои беа надвор од системот започна денес. Канализацијата ќе биде 400 метри, значи ќе биде длабока метро и пол и ќе бидат поставени осум шахти. Со ова ќе бидат вклучени некаде 30-тина куќи овде во населба Балканска, во овој дел од населба Балканска. Канализацијата во населба Балканска од минатата година, основната канализација беше поставена, меѓутоа како се шири населбата Балканска, така не следи и локалната самоуправа и градоначалникот, господин Тилчо Захариев. Благодарни сме до него затоа што секогаш излегува во пресрет на потребите на граѓаните на Балканска и на цел Штип. Ова значи крај на проблемите со септичките јами, кои на овие семејства им беа секојдневие повеќе од 40 години. Треба да има канализација, треба да биде. Ако правите добро ќе биде. Па оваа канализација се долго време очекува во населбата Балканска и жителите. Големо значење ќе има. Значи, сето ова, неколку пати се покушаваше да се направи канализација, меѓутоа мислам дека овој пат градоначалникот има решение. Активностите во Балканска се само дел од проектите што Општина Штип ќе ги реализира во приградските населби. Канализацијата во Караорма, нашите пресметки велеа 850.000 евра. Ние пресметавме, ќе ни требат некаде околу 120.000 евра, за да ја ние направиме сами канализацијата во Караорман. И јавното претпријатие ќе ја направи сами. И оваа година ќе ја направи канализацијата. Останува, значи, оваа населба, заедно со населбите Чардаклија и Македонка да добијат и вода од градскиот водовод. И тоа е нашиот приоритет. Значи, оваа година мораме и тоа да го завршиме. Инаку, конкретно во Балканска се работи за инвестиција од околу 700.000 денари, пари обезбедени од буџетот на општината.